Во случајот земаме дека споменатото писмено има улога на договор за преземање на долг од страна на новиот собственик на фирмата. Преземањето на долг е уредено со Законот за облигациони односи, согласно кој за овој договор треба да биде известен доверителот, било од должникот, што е во случај поранешниот собственик на фирмата, или од преземачот, односно новиот собственик на фирмата. И на било кој од нив, доверителот може да му ја соопшти својата согласност. Што се однесува на действието на договорот за преземање на долг, со преземањето на долгот, преземачот, односно новиот собственик на фирмата, стапува на местото на поранешниот должник, односно поранешниот собственик, кој пак се ослободува од обврската. Но, поранешниот должник не се ослободува од обврската единствено ако во времето на доверителовата согласност со договорот за преземање на долг, преземачот, во нашиот случај новиот собственик на фирмата, бил презадолжен, а доверителот тоа не го знаел, ниту морал да го знае. Во ваквата ситуација, договорот за преземање на долгот има дејство на договор за пристапување кон долг, односно и стариот и новиот собственик се во обврска кон доверителот. Да сумираме. Доколку преземањето на долг е формално право, во писмена форма, заверена на нотар, извршена е промена на собственик во централен регистар, понатаму, доколку преземачот не бил презадолжен, стариот собственик на фирмата треба да се обрати кај извршителот, да ги приложи документите за преземање на долг и да го извести дека согласно тоа, тој повеќе не е должник. А понатаму, извршителот треба да го земе предвид член 19 од Законот за извршување, кој се однесува на премин на побарување или обврска. Имено, извршувањето се спроведува и против лице кое во извршната исправа не е означено како должник, ако со нотарски акт, солемнизирана приватна исправа или друга јавна исправа се докаже дека долгот е пренесен или на друг начин преминал на него.